Macedonia, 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 Macedonia. Makedonija večna. Вака денес почне и заврши седницата на Штипскиот совет откако советниците од ВМРО ДПМН уште пред усвојувањето на записникот решија да ја напушта салата. Причината за ваквата одлука, идентично како и на нивните колеги од другите совети, се во револтот од поднесените кривични и изречени мерки притвор за учесниците во така наречениот крвав четврток. И ќе порачуваме на Министерството за внатрешни работи, на јавното обвинителство, дека ако е грев да се сака Македонија, дека и овде има луѓе кои што ја сакат Македонија и кои што се според нив терористи. Затоа ја повикувам колеги советници, повелете, за да можат надлежните институции подобро да ја препознаат. Нивното напуштање на салата го остави мнозинството без кворум, па седницата на која меѓу другото требаше да се расправа за распределба на средства од буџетот и за развојната програма на општината, беше одложена. Се отежнува работа на собранието, меѓутоа и се отежнува работа на институциите во врска со кои што треба овој совет да носи одлуки. За крај, само би сакал да искажам надеж и убедување дека сепак разумот во скоро време ќе проработи и дека овој совет во полн состав ќе и во многу скоро време ќе најде сили, ќе спогне сили да ја работи она работа за која што сите ние сме изборени од граѓаните. На напуштањето на седницата од страна на советниците на ВМРО реагираше и Штипскиот градоначелник, кој за време на крвавиот четврток беше еден од нападнатите пратеници во прес-салата. По моје изненадување, тоа се случува да бараат правда оние кои што ја уништија правдата во Република Македонија 11 години и на крај завршија со рушење на уставниот поредок на Република Македонија на 27 април на еден терористички начин, на еден начин со кој што го погазија и уставот и законите во Република Македонија, влегува во собранието на Република Македонија и беа учесници во еден срамен чин кој што ќе остане запишен во црните страници на Република Македонија и токму затоа ми е чудно како можат да заштитуваат луѓе кои што се обидоа да убијат пратеници во законодавниот дом. Предходно седницата на Советот ја напуштија и советниците на ВМРО од Берово, но таму работата на Советот продолжи, зашто мнозинството го имаше необходниот кворум.